Со оваа секира, двајца жители од боровското село Русиново зверски обезглавија куче скитник, кое за негова несреќа, а според нивните подоцнежни искази во полиција, случајно го нашле пред селската кафејана. Со стап го удирале по главата и откако го усмртиле, со лопата и со секира му ја отсекле главата. Телото го влечеле по низ селото, а главата ја закачиле на еден столб од оградата во поштата во селото, кое нешто во утринските часови, кога поминувале граѓаните, предизвикало згрузување. По претходно оперативни сознанија, полицијата крвниците ги фатила наредниот ден на едно од селските кории, како сечат дрва. Се работи за 19-годишниот А.Б. и 10 години постариот А.К. и двајцата од Русиново. Против истите ќе биде поднесена кривична пријава за кривично дело мачење животни. Најновиот зверски чин на убивање беспомошно животно ја шокира јавноста, посебно членовите на асоцијациите за заштита на животни. Денеска се енергични во барањето казните за ваквите сторени зверски дела да бидат далеку поостри, а овие досиеа да не завршуваат само со поднесени кривични пријави. Инаку за неполн месец ова е втор случај како на брутален начин се постапува со животните. Во претходниот, во близина на Штип, е пронајдена дива гробница на кучиња каде непознати сторители со непозната хемиска течност ги усмртувале животните, претходно врзувајќи им ги нозете и устата.